Se căti noita crna, se ruti karpa mrak, i petliv selo peat, i zorata se zori. Nad karpa v krv se pije, i temninata pije, silno svetnal den. Коста Рацин е роден во Велеш на 22 декември 1908 година. Тој е една од најсветлите фигури на македонското национално револуционерно движење. Поет, есеист, обштествено-политички деец и револуционер. Кочо Рацин спаѓа во генерацијата македонска интелигенција, созреана во периодот меѓу двете светски војни, она која застана на браникот на македонската национална, културна и јазична посебност. Неговото творештво опфаќа неколку области: поезија, проза, историски списи, филозофски списи, литературна критика и есеи. Во декември 1939 година, веднаш по неговото излегување од затвор, Коста Солев Рацин во Самобор кај Загреб ја отпечатува стихозбирката «Бели мугри» на македонски јазик, која представува едно од најзначајните дела во македонската современа литературна историја. Откако Ленка остави кошула тенка, ленена недовезена на разбој, и на налом ја отиде тутун да реди в монопол. Лицето и се измени, веѓи падна ја надолу и усти свија кораво. Не беше Ленка родена за тија пусти тутуни, тутуни жолти отрови, загради китки розови. Посветувајќи го сиот свој живот на борбата за остварување на собствените идеали, Рацин стапи безрезервно во редовите на антифашистичката народно-ослободителна борба на македонскиот народ. Пролетта 1943 година Рацин заминува во партизани во одредот Кораб. Станува уредник на партизанскиот весник Илинденски пат и подготвува две збирки на македонски народни песни. Но не го дочекува ослободувањето. Набрзо на 13 јуни 1943, додека се враќал кон партизанската печатница на планината Лопушни Кичевско, Рацин бил смртоносно застрелан од стражарот што го чувал пристапот до печатницата. Неговата смрт и до ден денес се води како контроверзна и не докрај расветлена, со сомнеш дека се работи за физичка ликвидација од политички мотиви, токму поради промакедонските ставови на Кочо Рацин. Ископајте длабок бунар. Извадете ладна вода, натопете лути рани, да не горат, да не болат. Зоро златно и румена, зоро сладка по сестримо, ти изгреваш надалеку. Дали еднаш ќе изгрееш силно, силно, дури милно, над долови и над гори, над полиња и над реки, над мојата татковина. Коста Солев Рацин останува да биде запаметен како еден од најистакнатите интелектуалци што ги дала Македонија во периодот меѓу двете светски војни, но и воопшто. Неговата личност и делото ја испишуваат вековната песна на македонскиот народ. Тие се негов глас и негова високо издигната и осознаена свест, традиција и препознавање, самобитност и непокор. Според голем број критичари на пишаниот збор, Коста Солев Рацин е најголемиот македонски поет, а делото «Бели мугри» несомнено е една од највредните поетски збирки на сите времиња во Македонија.